Срцето, мозокот и белите дробови се трите големи влезни врати за смрт во време на зима, предупредуваат лекарите. Доаѓањето на студениот бран ја зголемува и зачестеноста на срцеви и мозочни удари. Статистиката покажува дека смртноста во овој период од годината е зголемена за 15%, за разлика од летниот период. Причината за ова на прво место е тивкиот убиец студот. Докторите со факти кои укажуваат на тоа како реагира организмот на студеното време. Оние кои имате еластични крвни садови и добар кардиоваскуларен систем, самиот чин на наглото излегување на температура и стегањето на периферните крвни садови доведува до доток на поголемо количество на крвоток во срцето и му дава поголема задача да работи тоа побрзо, посилно, и тоа е услов за оние кои се пак болни, тоа срце да биде изложено на додатен напор, кој е ризик. Во овој период, при минусни температури, посебно се изложени на ризик луѓето кои веќе имаат таква болест, без разлика дали тоа го знаат, не го откриле, или го откриле, не го откриле. Слична е ситуацијата и кај состојбата и при мозочни удари. Големиот доток на крв при изложувањето на ниски температури секако е риск за оние веќе кои имаат крути крвни садови, кои имаат нарушена циркулација во мозокот и во другите органи. На удар на ниските температури се хронично болните лица. Овие кои се хронично болните не треба да излегуваат, затоа препорачуваме топла облека и топли напитоци, избегнување на ниските температури и избегнување на физичка активност на луѓето кои се болни. За здравите секако адаптацијата треба да биде постепена по можност, топлата облека да биде нивни начин на однесување при овие услови и тие од природата се заштитени ако навистина се здрави. Која е превентивата на граѓаните при минусни температури? Треба да вежбат. Превентивата во вежбањето е. Ја ништо не ја кажувам, тоа што не го знаат, сите го знаат, не го преминуват. Па имаме облека, имаме грење, така. Со чајче, со лекарство, со тоа. Без лекарство не бива. Ниски температури и студ имало и ќе има. Доколку правилно се поставиме кон нив, ќе направиме голема услуга за нашето здравие.